Значи, сум дал и претходно изјава пред медиумите и ќе го повторам истиот став. Значи, ние сме во преговори во рамките на економски и социјален дијалог што се води во владата, каде што присуствуваат три страни. Тоа е владата, во конкретниот случај како работодавач, тоа се синдикатите на работниците во јавниот сектор, потоа се и организацијата на работодавачи. Значи, три страни преговараат како што е предвидено во економско-социјалниот дијалог и од страна на владата има присутни министри од владата што се од областите, меѓу кои јас како министер за финансии учествувам. Таму се водат преговори. И принципиелниот став на кој сме усогласени е дека се работи на потпишување, усогласување на општ колективен договор, што ќе важи подеднакво за сите вработени во јавниот сектор. И таму имаме дефинирано процес, се води и преговори, се водат преговори во однос на тоа и очекуваме да се усогласиме во однос на ставот. Другиот принципиелен став што е дискутирано е дека се воспоставуваат во системот тоа методологија која ќе биде системско решение, системско гарантирано право на вработените во јавниот сектор во однос на тоа што значи заштита од инфлација и во однос на тоа следење на продуктивноста на економијата, односно конкурентноста на нашето стопанство. Се работи на таа методологија, се дискутира интензивно во рамките на синдикатите и тоа што ќе биде договорено таму ќе важи за сите. Секое друго поединечно решение, па тоа се преговори на кои ние разговараме. Сега јас не можам да дадам, да преодицирам. Се водат интензивни разговори со сите синдикати што ги претставуваат во јавниот сектор, што се членови на економски и социјалниот дијалог и таму ќе го решиме тоа, а после соодветно и останатите.